Климатските промени се нов голем предизвик за земјоделците од регионот. Секоја година сушите, пролетните мразиви и поплавите го намалуваат родот на нивите. Излезот, тврдат експертите, е во нови климатски толерантни семиња. Дел од нив, како за тетовскиот грав, три сорти пипирки и житни култури, денеска беа тестирани и презентирани во Кочани. Регионалниот проект има за цел да го поддржи подобрувањето на системи за семе во избраните земји, изградба на национални капацитети да се обезбеди соодветно снабдување со квалитетен семенски материјал и да се зајакне регионалната соработка за одржливи системи за храна, преку регионални стратегии за системи за семе и прилагодување на климатските промени, што се разбира ќе ја подобри и безбедноста на храната. За производството на ваков тип на семиња да биде поттикнато, неопходно е зајакнување на националните капацитети за квалитетно семепроизводство. Министерството е вклучено во поддршка на спроведување проценка на националните политики за семепроизводство, дистрибуција и систем за сертификација на семе и саден материјал во државата. Се очекува со поддршка на ФАО да се изготви стратешки документ за одржлив развој на систем за семе и развивање на препораки за адаптација на земјоделскиот сектор кон климатските промени, кој ќе биде доставен до владата. Информираат од Министерството за земјоделство.